Благодарам, заменик претседател. Имено сакам да изразам задоволство што ваков амандман е денеска пред нас и да изразам поддршка кон колегите Азири и Рушити и да кажам дека ќе го поддржам овој амандман, затоа што е вака од особено значење за граѓаните на општина Газибаба, но и за сите граѓани од тој дел од градот Скопје. Како пратеник од изборната единица 2, сметам дека на ваквите амандмани кои што не доста да го оптоварат буџетот, да им дадеме поддршка, затоа што бенефитот ќе биде неколкукратен. Сакаме да го зголемиме зеленилото во градот Скопје, заштитата на шумите исто така треба да биде приоритет, бидејќи во последно време урбанизацијата, нели, зазема се поголем простор, загадувањето расте. Конкретно на тоа може да се додаде и сега и новата градежна експанзија која што ќе се случи кај Холидей Ин, така да овие ретки катчиња зелени треба да ги штитиме и да ги чуваме. Сметам дека може да се обезбедат средства во буџетот, доколку власта и треба одредена идеја од која ставка, расположен сум да интервенирам и со идеи во ставки за да се обезбедат средства, за да овие 2 милиони денари, кои што можеби не се доволни во таков оптек, кога ќе се види целата финансиска конструкција за одржување и за проширување, нели, на шумата, но сепак се доволна точка да почнеме од некаде, за да можеме, нели, да го прошириме бенефитот кој што граѓаните на овој дел од градот го имаат од оваа парк шума. Благодарам.